4 лица на възраст от 21 до 24 години, сите от Скопје, кои вчера извршиле тежка кражба во туристичка агенција во Кочани, откаде одзеле метална каса сеф. По брзата интервенција на полицијата, извршен е преглед на патничко моторно возило Голф со скопски регистерски ознаки, при што пронајден е одземениот сеф и лицата се лишени од слобода.